Овој пат зборуваме за жената низ изложбата на авторката Аница Бебиќ. Добро утро, како сте оваа утро? Добро утро, одлично. Ви благодарам на интервјуто и, да, следи изложба „Современата жена“, тоест слика на дека секој дел од жената е важен и битен. Со кого ја работевте оваа изложба, кога ќе биде отворена и до кога ќе биде достапна за сите оние кои што ќе сакаат да ја посетат? Изложбата ја работев со дипломираниот сликар Тома Димовски. Изложбата ќе биде во Центар Јадро на 2 април, отварањето, и следниот ден на 3 април ќе биде во галерија, Воро радио галерија и бар, каде што наредните денови, 4 и 5 април, ќе биде достапна да се гледа за публиката. Морам да дополнам дека покрај секој дел од жената е битен, додадовме еден збор, тоа е ребро, затоа што жената е настаната од, нели, библиски, жената е настаната од реброто на Адам, не е од неговата глава за да се владее со неа, не е од неговите стапала за да се гази, туку поточно баш од реброто, каде што ќе биде еднаква и во близина на срцето сакана. Ама со тоа докажуваме дека ние жените сме секогаш посилни, можеби, од мажите. Точно. Затоа што така на некој начин, фактички современата жена е многу тешко да ги спои во денешно време и професијата, улогата на сопруга, улогата на мајка. И со тоа, нели, исто и делчината нејзини се многу тешко да се спојат, но сето тоа е многу битно за да се направи една целина. А генерализирање на одреден дел од телото е многу чест во денешно време и затоа треба жената да покажува една сила, една мистерија и една бунтовност каде, нели, се покажува и докажува дека секој дел е фактички и битен. Да, убаво кажавте, секоја жена си е своја мистерија за себе. Да. Но покажуваме дека знаеме да бидеме и умееме многу силни во општеството во кое што живееме, се разбира. Да, особено во денешно време. Да. Велите, модерните слики се како жената, никогаш нема да уживате во нив ако се обидувате да ги разберете. Точно. Затоа и таа изложба, за да не се, поточно дека е мистерија и не треба да се обидуваме да ја разбереме, него едноставно треба да уживаме во неа. Да, ќе ги поканиме сите гледачи, меѓутоа пред да завршиме, можеби требаше малку порано ова прашање, што подготвувате следно? Следно подготвувам представа, „Сликата на Кастел“, што е адаптација на Ернесто Сабато и ќе биде со мојот колега Филип Трајановски. Изведбите ќе бидат на 11 и 13 април исто во галерија, во Оро радио галерија и бар. Уште еднаш потсетување, понеделник, вторник? Понеделник, првото две локации, првото отварање ќе биде на 2 април, со почеток од 12 часот до 10 во Центар Јадро, а второто отварање е на 3 април во Оро радио галерија и бар, каде што наредните два дена, 4 и 5 април, ќе може публиката повторно да ја види изложбата. Да, се гледаме тука во вторник. Благодарам многу на одвоеното време. Благодарам и вам.